Македонија и во 2017 година продолжува да биде полноправна членка на Еразмус Плус програмата на Европската Унија и корисник на средствата за поддршка и развој на образованието, обуката, младите и спортот. Се работи за програма која е исклучително значајна компонента на севкупната национална стратегија за интеграција на македонскиот образовен систем во европскиот образовен систем, а преку која во изминатите три години како земја искористивме речиси 11,5 милиони евра. Средства со кои македонските ученици, студенти, наставно-научни работници, истражувачи, волонтери, младински работници, образовни институции, компании, граѓански здруженија реализираа бројни проекти во рамки на формалното и неформалното образование преку партнерство со соодветните општествени чинители од други земји, заради размена на искуства и стекнување на нови, применливи знаења и вештини. Посебно сакам да потенцирам дека буџетот кој ќе ни биде достапен преку оваа програма за следната 2017 година е практично најголем буџет досега и изнесува 6,25 милиони евра, што споредено со стартната 2014 година, кога изнесуваше 3,5 милиони евра, е зголемување за 78,5%. На конференцијата беше презентирана новата промотивна кампања, која ќе трае до крајот на декември 2016 година. Во 2016 година, каде што на Република Македонија од страна на Европската комисија беа ставени близу 5 милиони евра на располагање, ве информираме, како што потенцираше и заменик министерот, дека од вкупно расположливите средства до овој момент искористени се, односно врзани се 93%. Во тек се постапки на потпишување за договори за грант, како и прием и евалуација на проекти од последниот рок за програмата за 2016. Со завршување на овие активности, очекуваме да имаме искористеност на европски средства од над 97%. Со сите доделени грантови до овој момент се опфатени 93 институции, меѓу кои универзитети, училишта, младински невладини организации и компании. Националната агенција во рамките на оваа кампања планира реализација на шест инфоденови за програмата Еразмус Плюс, и тоа во Скопје, Штип, Битола, Дојран, Крива Паланка и Струга. Во рамките на кампањата ќе биде организирана и валоризациона конференција со презентации на успешни проекти од програмата Еразмус Плюс во 2016 година, како и дополнителни два инфодена во соработка со различни локални заедници, односно со општините Прилеп и Велес. Исто така ќе се одржат информативни работилници во соработка со стопанските комори во Република Македонија во градовите Тетово и во градот Скопје. Во тек е потпишување на дополнителен амандман на договор помеѓу Европската комисија и Националната агенција, со што ќе се обезбедат дополнителни 375.160 евра за финансирање на 19 грантови за училишта и нивните активности.